Лието. Видете, 80 ние, ние ќе ги дадеме 80. Сите аргументи зошто опозицијата да гласа. И ќе им дадеме доволно простор за да можат да се качат на овој брод. Дали и со вклучување еве во преконационалниот совет. Значи, ќе дадеме можност да имаат доверба дека овој процес на вистина е почнат и дека самите тие ќе го закочат доколку не гласат. Ако не успеете, одите на предвремени избори. Предвремени избори не се потребни и јас мислам дека ќе успееме тоа до редовните да го направиме. Промените на уставот. Да. Повторно она што е нејасно од каде, мислам, та една самоувереност од сите страни доаѓа, вклучително и еве и представници на Европската унија и тоа високи представници, кои велат ќе се случат уставни промени. Како ќе се случат? Ако не, промени? Па видете, се случија пред 4 години. Не мислам дека е невозможно. Во еден манир, еден процес кој не би сакале пак да се случува. Видете, ние манирите и процесите може би да ни се допаѓаат или не, но ние сме денес членка на НАТО. Заради тој процес. Ние сме денес, тогаш го направивме клучниот исчекор и притисокот го ставивме на Европска унија за почеток. Но признавате дека тоа имаше и штета врз владењето на правото. Видете, се што е направено таму е направено транспарентно. Имаше еден закон кој што ослободи од одговорност дел да. Од луѓето, но имаше меѓу нив и пратеници кои што не беа оптоварени со никакви правни проблеми. И затоа не е фер сите да има кажеме... Има такви пратеници сега во ВМРО ДПМН или нема? Па, тоа сакам да кажам дека не може да се каже е сега овие имале проблеми со законот и затоа гласале. Јас мислам дека имаше и други во минатиот состав што имаа проблеми со законот, па не гласаа. Има и сега луѓе што имаат проблеми со законот, па може би нема да гласаат. Дали знаете...